Почетокот на новата ИПАРД 3 програма е најавен за месецов, а директорот на Платежната агенција најави и проект со кој општините ќе добијат поддршка за изградба на руралната јавна инфраструктура. Сумата издвоена за овој проект е 17 милиони евра. Биде ставена на располагање за самите општини, односно за урбанизирање, модернизирање на руралните средини преку инвестиции во патна инфраструктура, водоводи, канализации, партерно уредување, велосипедски патеки, осветлување и така натаму. Се работи за средства кои што моментално во самата финансиска рамка на новата ИПАРД 3 програма се определени 17 милиони евра кои што би биле дадени на располагање на самите општини. Покриеноста на инвестицијата ќе биде 100%, значи овде ќе нема кофинансирање од страна на општините, секако тие ќе треба да се спроведат соодветни јавни набавки по европските праг правила. Од Платежната агенција очекуваат масовни пријави за овој проект и најавуваат можно зголемување на планираните средства.